вчерашниот извршен комитет и вашиот став во однос на најавените опции од премиерот за која ќе припаѓа? Значи, веднаш по завршувањето на референдумскиот ден, јас го кажав мојот личен став, дека за мене овој процес е завршен, дека народот, волјата на граѓаните беше јасно и децидно искажана за време на референдумот. Цензус нема, не се исполнети условите од Уставот за успешен референдум и јас како пратеник Драган Данев нема да гласам за уставни измени со цел промена на уставното име на Република Македонија. Ако има Опцијата за предвремени избори? Или тајно гласање, ако има, дали тоа би Ако има тајно гласање, ќе излезам од таа седница. Ви благодарам и тоа да биде крај на сите шпекулации во однос на моето име и презиме во текот на целата оваа седмица и за целокупната македонска јавност. Околу предвремени избори, прифатлива ли е таа опција за вас? Ќе се разговара во телата на партијата, така да ќе имате сигурно можност после. Вашите колеги од пратеничката група како размислуваат? На иста линија сте или? Ќе мора да поразговарате со нив. Благодарам.